Пазарот на труд во Штип и регионот бележи недостиг на стручен кадар со средно образование. Со новите странски инвестиции се очекува проблемот да биде уште поизразен. Проектот ЙЕС мрежа на USAID 5 години работи на подобрување на понудата и побарувачката на работна сила на локално ниво, односно едукација на квалитетен стручен кадар во средните училишта. Тие инвестиции кои што дојдоа во Македонија бараат кадри со средно стручно образование, техничко образование, голема потреба има на кадри со техничко образование од електромашинската струка, градежната струка. За жал, многу е мал бројот на лица кои што завршуваат, сѐ помал број на ученици се запишуваат во средното стручно образование и мислам дека тоа е голем проблем на кој што сите, и државата, и општеството, и ние како донатори, како проекти, мораме да се фокусираме, да им ги приближиме овие информациите на младите. Во Штип има 85 текстилни компании, добар дел од нив подолг период се соочуваат со недостиг на квалитетна и стручна работна сила. Во машинскиот парк ги осовременуваме машините и ја воведуваме одредени автоматизации во производствениот процес за работата да биде полесна, поедноставна за вработените и се трудиме секој пат да вработените да бидат соодветно наградени преку нивниот придонес во работењето. Освен текстилен кадар, наскоро со отварањето на најавените компании во индустриската зона во Штип, голема ќе биде побарувачката на електромашински кадар, а со изградбата на новата клиничка болница ќе се зголеми потребата од медицински персонал со средно образование. Локалната самоуправа ги поддржува сите мерки и манифестации кои треба да резултираат со квалитетен кадар од скоро сите струки и профили. Ако отвараме работни места, а немаме работна сила соодветна, најстручна, ние имаме проблем. И наша цел е да стопанственикот кога ќе отвори фабрика, знае дека има стручни лица кои ќе работат, кои ќе допринесуваат и ќе го оплодуваат капиталот и повторно да инвестираат. Затоа што ако немаме таков економски развој, ние не можеме да го развиеме нашиот град. Сѐ зависи од стопанството. Тоа е основата, сѐ друго е надградба. Во организација на Дом на млади, Општина Штип и Социјално-економскиот совет, денес на Саемот за кариера на едно место беа претставници од бизнис заедницата, локалната власт, училиштата и секако идните средношколци со цел да им се помогне на полуматурантите да го направат вистинскиот избор на средното училиште.